парното поевтинува за 35%, односно намалување на цената на индустријското парно или на цената на топлинска енергија за сите деловни објекти, јавни институции. А нови поевтинувања на домакинствата се очекуваат во јули, затоа што сега немало доволно простор, вели председателот на регулаторна комисија за енергетика Марко Бислимовски. Деловните објекти по ниските сметки ќе ги добијат веќе во март. По ниски сметки за парно ќе добиваат околу 1200 потрошувачи, приклучено на централното градско грејење. Бислимовски тврди дека корекцијата во цените е поради тоа што се намалени трошоците за природен газ, како и за тоа дека за време на криза овие потрошувачи не добивале субвенционирани сметки како граѓаните. Ова што го гледаме за што е реализирано во јануари, февруари, март и што се предвидувања за наредниот период, ни даде основа да донесеме оваа одлука. Верувам дека со тоа ќе овозможиме и тренд на зголемување на бројот на нови потрошувачи. Анкетираните граѓани пак со поделени коментари за сметките за парно. Повеќето од нив поради топлото време немаат поплаке. Парното грејење секој пат било добро. Не сме задоволни. Добро е, добро е. А цената за пензионери многу голема. За мене не се високи. Веќе 3-4 години се константни. Од 1160 денари не сум платил и тоа цела година нели плаќам. 65.000 потрошувачи се снабдуваат со топлинска енергија, а само од стартот на грејната сезона до сега се приклучиле околу 1000 нови корисници. Регулаторот настојува во Законот за градба да се вметне и член со кој ќе се задолжат градежните компании да направат приклучок на мрежата за топлинска енергија кога градат згради во населби, каде најголемиот дел од домакинствата се греат на парно. На почетокот на енергетската криза, поради енормно високите цени на природен газ на светски берзи, компанијата која го имаше бизнисот со парно грејење се откажа, а регулаторот се откажа од дејноста. Следуваше формирање на нови три предпријатија кои се под државната ЕСМА и се за производство, дистрибуција и снабдување со топлинска енергија.